Здраво живо, Стојаница. Здраво живо и весело. Ти пака и домаќинот, а? Што дачинам да му однесам од ручеков, да не доаѓа, да не ден губи. Ако, ама, шо толку многу да се работи? Вие двајца сами сте, децата ви го фатија патот. Па не гледам шо толку мака, па толку многу да се работело. Ами така е научен од млад. А и мене што ми останала работата? И ке се прошетам и ке му однесам од ручекот. А и вака ке сретнам некој како тебе попат, ке си направам муабет. И така. Не ми е тешко да ти кажам, ич не ми е. Море, не ти е тешко, ти си млада и многу помлада од него, не му е тешко, ти е стар, тоа кажи де. Добро да е така, ама така си се најдовме, така ни било пишано од Господа и на двајцата. Тој вдовец, јас вдовица, тој постар, јас помлада, ама да ти кажам, многу ни е убаво. Лоша дума досега си немаме речено. А затоа така е. Сите во местово кажуваат како многу си се милувате. Оддоста не ве ваѓаат луѓето. А сега, ако си постоиме уште малку, ќе се расчуе ни селово како сум го изела ќотекот. Еде. Ручекот ќе ми остине ако не побрзам со време да го однесам. А ти, Стојаница, ако си занатаму да одиме, а? Занатаму сум. Ајде, ако треба да одиме, ќе одиме. Ама тој човек тоа не го прави, па тама ручекот сосем да му остине. Ајде да побрзаме. И така велиш, пријатели, за Денко, бе, за чорбаџи Денко. Девек помошник на кајмакамот сега го клале. Сега ума му е работата. Добар ден, домакине. Добар ден. Добар ден, пријателе. Арен ли си? Арен, домакинката Арна ли е? Арна. Така, сега ми кажуваше оти Арна била. Домакине, прости ми, ама јас малку се позабавив, нели? Ами, јас сретнав Стојаница и знаеш, жени како жени. Те ова било, те она било. И јадењето малку си истина. Демек се Ама... излади, ако не ќе го подгреам. Не бери гајле. Што рече за... Да ти кажам, пријателе, колку убаво е вака кога ве гледам. Како се сакате, ве. Не знаете вие да се скарате. Млада невеста, пријателе. Море, се караме. Кога сме се караме? Море, како кога? Лани да не беше? Ајде, што правиш такви муабети? Олобна ни гали па беше еднаш. Не знам дали беше лани или... Што, лани или олобна? Абе, јас со жена ми 3 пати во денот. Ако не се скарам, абе јас не можам да спијам. Абе, 3 пати во денот, очите си ги ваѓаме. Што збориш? Ајде, не прави. Муабети, те знам, бе. Вие и двајцата имате добра душа. Вие не се карате, туку онака. Не, они со Лилје. Нема муабити. Не, сега ќе видите. Што сега одам дола. Ако не биде готов ручекот, ќе видите што ќе биде. И што ќе биде? Ќе видите. Ај, ќе се видиме. Ај, здраво. Само, ако не биде готов ручекот, ќе видите. Ај, со здраве. Пријателе, намини некој друг ден да се посмееме. Белки Денко ќе дојде па еден мајтап ќе удри. Ајде сега да ти турам да јадеш. Ајде, да не се подзасува. Добар ден и здраво жива, баба. Да си ми жива и здрава, Кирко. Ти кого го бараш? Јас тебе не те познавам, а како што гледам на мојава порта чукаш, а? Кирко, и јас не те познавам. Ама маката ме натера, ете, да чукнам на првата порта, што ќе ја сретнам, оти сум тргнала на пата. Гледаш, уште малку ноќ ќе фати, темнината ќе ги покрие патиштата и кај ќе одам. Па барам место да преспијам ноќва некаде. Епа, ако си го барала, го најде. Ке преноќаваш кај нас. Место има. Јас и домаќинот сме си сами.
Ке влеземе, ке се одмориш, ке преспиеш, па после ке си го фатиш патот. Кај што си наумила. Ете, гледам и слушам и се чудам и не можам да поверувам дека толкава среќа сум имала на првата порта што ќе чукнам широм отворена да ја најдам. Јас си мислев дека барем на 5-6 ке треба да потрупам. Ај да си ми жива и здрава. Ај сега најарно ќе биде да влеземе, ќе си поправиме муабет, ќе се врати домакинот, вечерата треба да биде готова. Ако, Керко, да си ми жива. Ајде. На здравје нека ни, а? Да сте ми живи и здрави. Многу убава вечера направила домакинкава. Многу убава. Еми сега кога убаво се најадовме, ај малце муабет да си направиме домакински, што се вели. Аме, бабо, да те прашам. Ти рече дека си тргнала некаде, ама јас не разбрав ни каде, ни кај кого, ни за ошто. Па не знаеш, синко. Не знаеш, ама затоа што не сум ти кажала, затоа не знаеш. Ме гледате дека сум стар. И тоа бајаки стар. А ме гледате и оти сум сама. Нема да верувате. Ама јас сум тргнала да барам куќа, да ме приберат, да живеам кај нив, да го поживеам ова троја што ми останало. Бајаги време има од кога ми умре домакинот. И ми остаи големи пари. Големи пари ми остаи. А јас сама што да правам? Си мислев, ама во моето место што е. Долг живот. Сетеки некому сум сгрешила, некој ми сгрешил. Па си реков, ке тргнам некаде кај што не ме знаат. А роднини нешто од твои, од негови имаш ли? Немам, синко. Немам никој свој. Двајцата сами сираци бевме, се зедовме, сами си останавме. И така ви кажев, да остане во моево место, си велам, некому јас сум му сгрешила, некој мене ми сгрешил. Ке отидам кај овој, ке се налути оној, знаат луѓето дека имам пари. Се мислев, па си велам, ке тргнам јас кај што не ме знаат. И таму, тој што ќе ме прибере, тој ќе знае оти имам пари. Никој, никому да не завидува. Така си реков. Имам една мисла, бабо. Ама сакам прво да ја споделам со мојата домакинка, да видам и таа што мисли, па сетте ќе ти кажам. Знам што ќе ми кажеш. И ќе биде така како што си наумил, оти и јас така мислам. Епа, бабо, ние со мојата домакинка се разбравме. Да ти кажам право, на вистинската порта си тропнала. Не си изгазнала на боштица. Епа, тука си. Ако сакаш, остани. Нашата куќа ќе биде и твоја куќа. Немој да помислиш дека ми е за парите. Не, ние пари си имаме. А и не ни треба, ет. Сега, твоите пари што си ги имаш, што сакаш, тоа правим. Ако сакаш, остај си за трошок, а другите носи и кај што сакаш. Важно да знаеш што е наше и твое е. Не. Сите пари што сум ги донела, ваши се. Така се зареков. Тој што ќе ме догледа, негови ќе бидат парите. Не сакам ни да чујам. По мојата смрт, а и сега, се што сум донела е ваше. Епа, добре ни дојде, мајко. Ау, Керко. Лели,
Вие мене еднаш ме сакате, јас вас дваш ве сакам. Епа, нека сум ви добре дојдена и ја Ирлија. Да ми видите деца, јас да ви видам мајка. Амин, амин, мајче. Епа, ако е така, стани, чедо. Стани, Керко, бакни ми рака. И ти, синко, бакни рака. Јас да ве бакнам с чело. Хајде, мајче. Така да сте ми живи. Мајко, да знаеш, ке те гледаме како што очите си ги гледаме. Ето така да знаеш. Убава така, на мајка. Јас, уште кога ве видов двајцата заедно, видов колку милост имате еден за друг. И си велам, кога толку милост имаат еден за друг, кога толку се милуваат, и за мене милост ке имаат. И си реков, ако ме сакаат, ке останам овде. Така си реков. Еве ги алтаните. Од срце ви ги давам. Земете ги, ваши се. Еми, мајче, сега, лели ти така сакаш, ај, ќе ги земам, ќе ги ставам во ковчегот. Ќе ти кажам во кој ковчег и каде ќе биде клучот, за да можеш да правиш со алтаните што сакаш. А сега јас велам вака. Ти, домакенке, да наместиш да си легнеме. Чунки, утрото е поумно од вечерта. Ако, домакине, ако. Колку среќа сум имала. Бајаги време сум овде. И многу ме е убаво. Ме гледате како мајка. Леле, мајче, сме се засегнале, а ручекот на домакинот? Ако сакаш да те одменам јас, да му однесам јас ручек надуќен, мерак ми е, ме гледаш стара сум, вистина, ама здрава сум, нешто да поработам, лепчето не ми е сладко ако не поработам нешто, а и ти? Ти ќе си видиш некоја работа, ниско ќе си поработиш додека... Не давам ти да се мачиш. Доста си се мачила во твојот живот, сега рете малку да се одмариш. Керко, атерот ми го кршиш. Многу голем мерак имам, јас на син ми ручек да му однесам, а и ќе се рашетам малку таму, ваму. Епа, ако така велиш, ако така сакаш, ајде да не ти го кршам атерот. Ајде. Сега ќе ти го донесам ручекот, па ти однеси му го на домакинот, арно? О, да си ми жива, Керко. Ќе те избркам, бе! Ќе те избркам! Толкова време да ме лажеш. Достава требаше да очите да си ги извадат од лошот лак. Се обидов и вака и така и онака и секако, ама не може многу се сака, многу се милува, многу се добри. Зашто направив? И го загорев ручекот. Еднаш. Тој се лигави домакинот, да се ми жива и здрава домакинке, друг па таква беја да не направиш така. Леле, да не ми се плачеше, ќе се смее. И го загорела ручекот. Ручекот го загорев. За такво нешто лошите се простуват, па не пак овие. Абе, каков ѓавол си ти, бе? Каков ѓавол си ти, бе, да не можеш една жена и еден маж да скараш? И тоа какви? Што не го споменуваат името? Господовот. А таму, каде што не се споменува името Господово, можеме да правиме што сакаме. Ако не го сториш тоа, зашто си испратен? Ќе ти избракам. И чоко ѓаволско нема да ми трепне, ќе те избракам. Денеска сум смислил нешто. Нешто страшно. Толку е лошо
Што дури и подобри да се очите ќе се ги извадат. Денеска сигурно ќе ги скарам, сигурно, ама да кажеш таму да ми дадат венец. Гледај побрагу да го стоиш тоа, оти кога ќе те кажам во ѓаволскиот укјумат. Знаеш што права таму, нели? Што ти пират, да не мислиш мене многу ми е убаво таму, а? Тоа не мислиш дека ми е убаво? Маре, убаво ти е тебе, сигурно те калат, те милуваат таму, зато ти... Гледај да го направиш тоа за што си испратен. Гледај да го направиш. Денеска сигурно ќе го направам. Знаеш за ѓаволскиот укјумат? Таму кврц. Абе, како си, бе? Што правиш, бе, Шише? А не, бе, со син ми Миша ќојме в град. Ела, мамо, бе. Абе, да ти кажам право, в село мома не остана, а ви шуба остана, ма не дугова малце ме еде тулево, па ќе му барам мома в град. Бе, Шише, само мајтап и правиш за син ти Мише. Што мајтапчија човек, бре. Ме насмеа, а? Добар ден, синко. Добар ден, мајче. Добар ден, повели, еве ти го ручекот. Да каснеш. Ото ти си го носела, не требало толкова многу да се мачи. О, биди ми ти жив и здрав, синко. Мене тоа не ми е мака. Не ми е мака ручек да ти донесам. Туку ми е мака. Туку што? Мака ми е. Не знам како да ти кажам. Еде. Мака ми е. Еде, жити мене, мајче, ајде кажи да што е. Немој, синко. Не колни се себе, немој да велиш жити мене. Туку и од моите дни барај да си поживееш појке. Леле, ја синоте, како да ти кажам? Што е, бре, мајче, што да ми кажеш? Леле, поарно нозе да скршев, кога дојдов кај вас, само и само ова чудо да не го видам денеска, што го видов ова мака. Де, мајче, што Леле, е? пуста и јас, леле, без носе да останав, како да ти кажам, пуста јас. Кажи ми да е. Немој сега на маката моја, уште мака да ставаш, ај кажи да е. Не, синко, што ќе ти кажувам? Таква работа е... Ке се чуе, ке се разбере, ке се позборува народот, ама ке се заборави. А ако ти кажам, може некое чудо да се случи, може некоја мака да си... Не, мака, ке се зборуваат луѓето, ке се зборуваат, ке се бијат чега со тебе, ама ке се заборави, како да не би... Кажи ми што мака е тоа, ќе ми пукни душата, кажи. Ке ти кажа. Кажи. Ке ти кажа. Ке ти кажам, оти поарно да знаеш. Оти зашто честа да ти се гази. Што ке му е живота на човека честа ако му се гази и поднозе ако му се клава. Ке ти кажа... Чекај, моли, мајче. Не можам да ти кажа. Да не, она... То што мислам да не... Не е виновна, синко. Не е виновна, ѓаволот на тема го си нема друга работа и ја прелагал да го направи тоа чудо, што го видов в очи да немам кога го видов. Што виде, како го видов тој срам, синко. Што виде? Пуста јас, како да ти кажам. Ама не е виновна, немој некое чудо да си направил, синко. Тоа што го видов јас денеска, тебе таа честа поднозе да ти ја кажам. Што виде? Не можам да ти кажам. Не можам да го изговорам. Тоа е, синко, ти што мислиш. Тоа е. Тоа е. Честа подносе ти ја кладе, пуста ја, да одеме зашто ти кажа. Арно, што ми кажа, мајче. Готово ќе, очекам сега готово. Да ни паднеш.
Не требаше да ја пуштам. Да стигне пред мене. Меко срце има мајка. Може ќе и каже, па ова ќе избега. Не требаше да ја пуштам пред мене да оди. Чекај да видам. Кај тргнала стара мајка? За да не гледа како се караме, ќе и биде жал. Прешто златна душа има. Ајде си одам. Ајде, ко што реков. Готово. Готово ги скарав. Што сум направил ги скарав. Ке отепа. Сега ке земе пиштол, зема пиштол и ке отепа, ке отепа. Готово ја завршив работата, ја завршив. Ако бидне работата, ќе го добиеш венецот. Шо? Ќе му даеш венец? Со рогови. Со рогови? Со рогови! Со рогови. Ќе му даеш венец? Ама чекај, ма рано му е за венец, не може венец. И од кај венец кога јас му кажав да го направи тоа? Јас му кажав дека во таа куќа името Господово не се споменува и дека таму можеме да правиме што сакаме. Не може рано му за венец, јас му кажав, не може. Ти ми кажа, јас запаметив. Запаметив и готово ги. Ако ја отепа, знам дека таков е тој. Ке се отепа и себе. Ако се отепа и себе, или ако го отепа, значи двајца отепани. Венец со рогови ке ми даеш, Но гледаш, Котелов? Ке те сварам во него ако ништо не биде работата. Ако ја отепа и ако се отепа и самиот, тогаш ќе го добиеш венецот. А ако не, тогаш ќе мора да направиш уште некоја лошотија. Да. Да одам јас. Да одам така, ако не ја отепа, да го надупам со некоја ѓолштина, да го надупи ѓолот, да ја отепа. А ако ја отепа, ке се отепа, сигурно ке се отепа. И себе ке се отепа. Ке ми го дадеш венецот со рогови, ке ми го дадете венецот со рогови, Ке ти го давам. И гледај таму да не се споменува името Господово. Да не се споменува името Господово, да не се споменува. Да одам. Да. Венец за рогови? Да! Со рогови. Ти реков, ништо не прашувај. Прави само ко што ти реков. Сега ќе пристигне. Зошто? Зошто? Што сгрешила баба така да зборуваш? Ама реков ли јас дека сгрешила нешто? Ти реков ли ти нешто лошо да направиш? Не ми рече, ама те гледам пак дека си налутен нешто на баба. Реков, само прави ко што ти реков. Господи, нека се слави името Твое. Господи, нека се слави името Твое. Господи, нека се слави името Твое. Прости ни, Господи, што го бевме заборавиле името Твое.